Во кругот на семејството, православните христијани викендов го прославија најголемиот христијански празник, Раѓањето на Господ Исус Христос. Празнувањето започна во саботата, кога во православниот црковен храм Свети Великомаченик Ѓорги верниците присуствуваа на утрена божествена литургија и се подготвуваа за Водниковата вечера. Спремаме постно бопче, тиква, лепче месеме со паричка, коштани, банани. Зеднавме од црквата, бевме на црква и тука ни поделија бадниково лепче и бадниково дрво. Па ќе спремаме за вечер постно бопче, постна сарма, зелник, лепче. Те тука. Бадниково гранче. Да, лепче, календар си земах. Тоа се осветено тука од црквата. Не купуваме од пазарот, пошто не е осветено. На првиот ден Божик верниците си го честитаа Христовото раѓање и се помолија за здравје и среќа на најблиските. Во православниот храм Свети Великомаченик Ѓорги чинот началствуваше митрополитот Брегалнички господин Иларион. Граѓаните се поздравуваа со „Христос се роди, навистина се роди“. И ова е празник кој се слави во кругот на семејството со празнични ручоци со најблиските. Божик е највеселиот православен празник со кој се слави раѓањето на Исус Христос. Обичај, првиот човек што ќе влезе дома на Божик да е пријател на куќата, кој треба на домот и на домашните да им донесе здравје, среќа, благосостојба и мир.